ја слушаш оваа новата? Не. Мораш да ја чуеш од овие двајца, што ти ги зборам цело време, рапери се. Двајца се трудат, популарни се, тен ме подсетјаат на нас, да ти кажа. Пропаѓаат? Кои пропаѓаат, бе ти викам популарни се, пропаѓаат. Бенд се. Рапуваат, бенд, оние бе песните со програмчето што го прават. С гласот што го прават со програмчето. Програмери се? Рапери бе, кои програмери, човек? Како бе не ги знаеш кои се? Нема појаки од нив, едино они вредат у рап естрада. И текстовите, брат, парче. Ти кажувам парче, текстовите едукативни, политика, цујаат ругаат, автомобилизам, патики, хемија, географија, штикли, све, многу се добри. Кукулеле? Брат, кој кукулеле? Рапери ти викам, кој кукулеле? Овие шо... Добро вечер. Добре дојдовте во уште едно издание на Најискрено со Тино и Атанас. Се надевам дека сте добри дома и има многу случаи во вашите животи што се и пред само ако сте искрени можат да испливаат на површина. И среќни и расположени пред вашите мали екрани. Да. Денешен наш гостин Кристијан Тасковски Ташко. Од каде инспирацијата за прекарот Ташко? Таско. Што? Прекарот ми е Таско. Ај, извини. На латиница ми е напишано. Од каде инспирацијата за прекарот Таско? Па, името ми е Христијан, презимето ми е Тасковски. Така да нормално, од презимето Тасковски, Таско. Да, паметно. За да може твоите 10 годишни фанови да го разберат. Ја варијам фанови. Браво. Значи, ја би бил Атанас, Атанасовски Атанасо. Ташко, дали сега посетуваш онлайн настава и кој ти е омилен предмет во школа? Не посетувам онлайн настава, средно завршив пред 8 години. А што само средно заврши? Не, и Политиска академија заврши. Значи, само средно заврши? Таско, со вашите текстови најчесто се обраќате на младата публика. Дали мислите дека ги наведувате на погрешни работи? Мислам, вие сте премлад да се бавите со мафија, филмови, дроги. Знаеш што префија на твој години? Да не учеш случајно латиница, а читаш и пишуваш. Само ти кажам дека ова гангстерско раперско понашање не ти работи кај мене. Нема ти мене good cup, bad cup. Сине. Сине, сине, дете младо, прати го, татко ти. Немој мене bad cup, good cup, сине. Се знам со двајца од Inex. На плажа сум главен на горица Inex. Предатор прав ко T-Rex. Аутот ју сајзер, рап ле прозе. Шоканта се прави од бозел. Немам у глава, имам у нозе. Нешто ко Кайзер Созе. Имам екипа, на чело сум Атанас. Кете и сатарам, тантара, мантара. Сатана сум, на бобо сум у кум. У диско ти лична им даваш за рук. Вајала, не вајала, не ја разбира. На српски е напишена. А мене ми викаш, не знам латиница. Па како сега ти зборам јас? Кирилица, Милица, Ивица, сине. Сине. Таско, во песната Муед, велите Је-Је, Је-Је, да е флаша волет може, од кока трнат нозе. Дали знаете дека кокаин најчесто се конзумира преку нос и искрено дали ви откачи кога го мачкавте на нозе? Не. Ти знаеш? Ја знам се. Дај лични карти ја видам двајцата. Што? Лични карти ја видам од двајцата, дајте. Јолдот. Таско, кога си во студио и кога снимаш, дали некогаш си помислил, еј, замисли да направам добра песна? Бркава сум во студио, едноставно, значи... Луѓето што се тука околу мене, продуценти, другари, сите. Значи, многу ми е битно да има позитивна енергија, да се напри добар проект и тоа да искочи и пораката биде сватена од сите фанови. Да. Вам, вам, она вози ко Дукати.
Добра порака за учесниците во собраќајот. Во песната Дукати споредуваш девојка со мотор Дукати. Дали би имал девојка која би ја споредил со Томос? Таско, мислиш дека имаш премногу мускули за 13 годишно дете? 25 години имам. 25 години имаш и ваква музика праеш? Праша сестра ти. Да, прашам, зошто те остави? Извини, не мислев да... Не сакав да... Извини, Кико. Не ми... Океј, нема више прашања на оваа тема, извини. Таско, дали песната Уби ме ја напиша за тоа што те остави? Океј, извини, ова... Ќе го рипнеме се. Таско, дали откако ти раскинај, ќе го рипнеме и ова. Да, и ова ќе го рипнеме, и ова, и... Океј, неам други праша. Таско, имаш добро тело, многу мускули и неколку нови тетоважи. Што да очекуваме следно во твојата кариера? Пирс на нос? Извини, не се да. Thank you.